Канадери, хеликоптери и други летала масовно цел ден го гаснат пожарот на непристапниот простор кај штипските села Селце и Драгоево. Два хеликоптери од Словенија, еден канадер од Хрватска, кој што исто така ќе се придружи во гаснење на пожарот на планината Серта, веќе полета. Од Црна Гора еден хеликоптер. Од вчера кај штипското село Софилари направени се речни базени од кои леталата црпат вода за гаснење. База центарот за управување со кризи заедно со територијалната противпожарна единица и представници од локалните предпријатија веќе оспособија неколку базени преку кои што ќе се делува со црпење на вода за да полесно се делува. Паралелно, штипските пожарникари го контролираат просторот околу огнот, за тој да не се прошири. 24 часа сме на терен и гледаме да не се прошири и да не дојде до првите куќи на селото Драгоево. Контролата на пожарот е 24 часа. Вклучени се сите кои можат да допринесат. Центарот за управување со кризи и регионалното оделение се во постојана комуникација, а плановите се адаптираат на теренската ситуација. До овој момент, ризикот од проширување на пожарот и опасност за жителите од томашните села нема.